Коалицијата Алијанса за албанците и Алтернатива не го зема предвид мислењето дадено од Министерството за внатрешни работи за предлог измените за Законот за државјанство. Координаторот на пратеничката група на албанската опозиција Скендер Еџепи вели дека тие не побарале мислење од МВР, која нарекува институција која веќе три децении игра со судбината на луѓето, негирајќи им го нормалниот живот. А мендони се пој пенгон дикуј ни здивие мунчме пр кто проблем тре декадаш? По мендони че расиш тре декада нука кан здивие кат проблем. Кој ти пенгон? Тоа ју проблем, а тие цилат кан проблем ментал, nga aspekti nacionalist shovinist kundrejt shqiptarëve, të atyre të cilët insistojnë që të politizohet çdo çështje që ka të bëjë me raportet shqiptaro-maqedonase, edhe pse këtu nuk ka të bëjë fare çështja me raportet shqiptaro-maqedonase, por ka të bëjë me raportet e fateve të njerëzve, qoftë edhe një individ i cili 3 dekada jeton në një shtet dhe i pamundsohet e drejta e kujdesit shtetëror ndaj tij si shtetas i këtij vendi. Со оглед на тоа што за албанската опозиција мислењето на Министерството за внатрешни работи е ирелевантно, Реџепи очекува усогласувањето и постигнувањето консензус да бидат направени во собранието, каде што се предлага законот. Овде ќе се види колку се реални ветувањата на владата за општество за сите, додава пратеникот Реџепи. Консидерувам че ата политизојн чдо нен кти пропозим лиги дhe не нук мереме фаре ме пропозимин че е бан Министрија пунат бренсме, по до улеми, me gjithë faktorët relevant në kuvend, do marim mendimet e tyre, do e harmonizojmë. Nëse në kuvend, lëse do mëja, vjen me këto kritikat njëta që janë të ministrit Spasovski. Do ulim e gjithë diskutojmë. Do ulim e diskutojmë. Diskutoni edhe gjeni një zgjidhjet përbashkë. E thashe dhe merë, gjdo subjekt politik që vjen me kërkesa që ofshin identike me to, ne konsiderojmë kërkesat subjekteve politike, jo të ministris. Во својото мислење дадено на 28 декември 2020 година, МВР наведува дека нацрт законот не дефинира јасно одредени аспекти, а го критикува добивањето државјанство со тројца сведоци, добивањето државјанство врз основа на брак, наследување државјанство од прва и втора генерација и добивање статус на државјанство со признавање на албанскиот јазик како службен.